Градската библиотека Тане Георгиевски од денеска започна со креативен читачки караван. Првата едукативна работилница се одржа во Подрачното основно училиште Христијан Карпош во населбата Иго Тричковиќ, а ќе продолжи во сите подрачни училишта на територијата на општина Куманово со цел доближување на книгата и развивање читачки навики. Денешната креативно-едукативна работилница беше за јакнење на самодовербата, градење на добри навики и употреба на волшебни зборови, информира директорката на библиотеката Марија Спасовска. Целта на оваа посета е приближување на книгата кон најмалата читачка публика. Иако нашето училиште има плодна и успешна соработка, би спомнал дека сите второделенчиња бесплатно се зачленуваат, но сепак ова е исто така една многу благородна иницијатива за приближување и за развивање на читачката свест на најмалата публика. Започнуваме со нашиот читачки караван, кој се состои од низа работилници со кои ќе ја доближиме книгата и љубовта кон читањето до сите средини. Овие работилници ќе бидат со најразлични содржини кои носат порака. Читачкиот караван го започнуваме во Подрачното училиште Христијан Карпош, а ќе продолжиме и во сите подрачни училишта на територијата на општина Куманово.